Почитувани, уште пред да започне судскиот процес против Велија Рамковски, се знаеше и исходот и висината на казната. За жал, денешната пресуда уште еднаш потврдува дека во Македонија нема независно судство. Македонија во 21-виот век, со Груевски и ВМРО-ДПМНЕ на власт, стана земја на политички затвореници. По експресната пресуда за Љубе Бошковски од 7 години затвор, партизираното судство донесе уште една пресуда со максимална казна. Двојните аршини и селективната правда станаа заштитен знак за македонското судство. Додека некој за 750.000 евра во шише слободно шета, други добиваат максимални казни, само заради тоа што се дрзнале јавно да го критикуваат Груевски. Сметаме дека денешната пресуда и целиот судски процес против Велија Рамковски, неговото семејство, вработените, заедно со затворањето на А1 телевизија, е најлошата можна препорака за Република Македонија во пресрет на утрешната посета на еврокомесарот Фуле. Оваа судска пресуда нема врска со вистинската борба против криминалот и корупцијата. Груевски најбрутално се обидува да испрати заканувачка порака до сите политички неистомисленици. Затоа сите релевантни меѓународни организации констатираат дека во Република Македонија се загрозени демократијата и основните човекови права и слободи. Ви благодарам.